Министерот за здравство дојде во работна посета на јавните здравствени установи во Кочани за да види како тече менаџирањето со тековните активности и реализацијата на проектите за реконструкција на дел од капацитетите. На средбата со директорите на Општа болница и на Здравствениот дом, Тодоров разговараше и за решавањето на кадровските проблеми со лекарски и друг медицински персонал со кои се соочуваат двете установи. Исто така, стана збор и за реконструкцијата на котлите за парно грејење во болниците, што беше реализирана со поддршка од ресорното министерство. По 15 години практично за прв пат на третиот кат на болницава имаме добиено парно. Тоа е едниот аспект. Вториот аспект е дека имаме сериозна заштеда на средства, имајќи предвид дека прилично големи биле трошоците за нафта претходно, а сепак болницата била незагреана. Ова е една инвестиција од околу 6,5 милиони денари, практично за замена на котлите и за бренерите или горелниците. Со реконструкцијата на системот за парно грејење, додаде Тодоров, подобрени се условите за престој и за вработените и за пациентите. Исто така, рече тој, завршена е и со сертификацијата на Кочанската општа болница и се чека да се добијат потребните сертификати. Во тек се инвестиции за набавка на кревети и душеци за потребите на одделенијата. Можам да кажам дека севкупната состојба во општата болница во Кочани се подобрува, имајќи предвид дека и финансиската состојба на болницата е стабилна. Во изминатиот период имаме тука и две преземања од приватно во јавно здравство, имаме двајца лекари, еден е пневмофтизиолог, со кој што практично треба да го отвориме АТД диспанзерот и да го пуштиме рентгенот кој што подолго време, неколку години, 4-5 години веќе не е во функција. Министерот Тодоров рече дека со преземањето од приватното здравство болницата во Кочани добила и специјалист по биохемија, со што се зајакнува работењето на лабораторијата. Реализирани се и неколку други вработувања, со што се подобрени човечките капацитети во здравствената установа.